Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме бела риба, варена на пареа, во сосот путер и бело вино. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 2 филети бела риба, една краставица, една голема главица бел кромид, полна рака сладки корнишони, 100 грама путер, 2 чаши бело вино, миродија или аршлама за гарнирање, компири, сол и бибер и маслиново масло. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано вок тава, време е за сечкање. И сечкајте го белиот кромид, а потоа крупно и сечкајте ги сладките корнишони. Потоа земете ја и краставицата и со ноже за лупење направете долги ленти сечејќи ја по должина. Стопете го путерот со малку масло во вок тавата. Оваа тава ќе ни го даде просторот кој ни е потребен за подготовка на рибата и сосот. Ставете го белото вино и крчкајте го за да се спојат различните силни вкусови. Зачинете со сол и бибер. Ставете го белиот кромид, потоа и корнишоните, парчињата краставица и продолжете да ги крчкате. Овие вкусови навистина одлично се вклопуваат. Време е да ги ставиме филетите риба. Едноставно ставете ги врз сосот и поклопете ја тавата со капак за од сосот да се создаде пареа на која ќе се свари рибата. Оставете ја рибата вака да се вари 10 минути и подготовката завршете ја така што со лажица ќе ја прелиете со сосот. За сервирање, рибата ќе ја споиме со варени компири, врзни вставајќи ги филетите и преливајќи ги со сос од озгора. Со ова јадење одлично оди свеж гарнир како миродија или аршлама. Ако на овој рецепт му додадете и капари, тоа ќе ја зголеми цената, но ако имате капари во фрижидер, ставете ги и нив. Така ќе добиете прекрасна комбинација од солени капари и сладки корнишони со богатиот сос од путер и бело вино. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.